Добро ви вечер, Македонио, добро ви вечер на сите, дечки, четврток, 22 часот, нешто по 22 часот, започнуваме вечерва, много пуштено, много забавно, имаме повторно гостин кој што беше кај нас, меѓутоа видеото се избриша, ќе направиме муабет околу светоа вечерва, многу ми е драго што Карло Бос е повторно вечерва тука. Меѓутоа, пред да започнем, би сакал да се заблагодарам на спонзорите кои што ни помагаат овој подкаст да изгледа вака како што изгледа, светски феноменално. Тука се Мусандра, морам да кажам дека во Мусандра и вечерва има одлична програма. Утре Паблик бендот во сабота, Кукулеле имаат одличен настап. Во текот на интервјуво, односно подкастов, ќе разговараме повеќе и за концертот кој што следниот четврток го има во Мусандра, а Зочо ќе ги каже другите спонзори. Тоа се, значи, Дивије, пошто денеска ми е роден ден, ми дадат още 10 плюс ваучери, значи ги поделиме со Карло заедно 20 ваучери за Дивије. Карло, одиш на казино? У казино? Да. Понекогаш. Ти дадам еден ваучер, после да се го изгледаш. Добро, душа, дај ми ги сите, станеш милионер. Одиш у казино? Дај ми ги сите. Па зашо да не оди сите нормални, ода те стануваат милионери. Па у минусу. И фантазија.мк. Браво, Зочко, ја погоди фантазија.мк. Фантазија.мк, да му кажам сакам. Тие, фантазија, фактички франшиза од Србија, една од најголемите продавници за секс тој, значи за играчки за возрасти. Да. Аха. Е, сега ги има во значи, Македонија. Моја бранжа. Моја бранжа. И вечерва, јас ки имам еден поклон за Зоки, заедно со Фантазија МК. Yeah. Веднаш ке го давам јас поклон. Yeah. И тоа, дечки, сме го спакувале. Ај сите, среќен роден на Зоки во... Ајде, ме, душо! Happy birthday to me! Чекај, запамам се кичката. Ајде, ај прво се кичката, пак ќе добие поклон од Фантазија МК. Да не кузнаеш, ако некој... Да ги извадов пиштолја од авто на пуст само. Не, бе, тоа што е некој дилдо. Немој, пак идеме на судови. Ајде, чекај се, хепи... Ај си ту студио. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zočko. Happy birthday to you. Каже желбата на глас? Само здравје. Та си ми здравиш. Друго здравиш. Све има. Браво, Зочко. Браво, ме, Зочко. Thank you. Јас ти посакувам многу здравје да имаш, да се среди работата со канцерот и за многу брзо да те видиме каков што беше, односно позитивен. Ке биде Стефан, стелу живота, што знаеш шо? Чеке бе застани, желби честитки. Чеке, Зоче, ја се што сакаш, се да ти само се исполни. Само здраве, Карло, па, Саро, ми треба, друго све имам. Само да сме живи и здрави, така, што викаш ти, друго, секе си биде. Така си, фала ти. Сакаш да кажеш нешто? Не, сакам само да се заблагодарам на сите денешни пораки што ги добив на Инстаграм и на Фейсбук. Тоа е се армија од луѓе што ми пишаа многу бои пораки и конечно сфатија дека ми треба само здравје. Да. И тоа ми го честита и стварно фала ви на сите од срце, не можам, мислам вратив на сите колку можам пораки, бајам стотици и лјадници. Фала ви што да сте здрави и живи сите јас да ви кажам. Е, сега Зочко, пред... Еве, прочите го од Фантазија, што ми стигна. Од Фантазија? Да. Многу-многу љубов, незаборавни моменти и сите фантазии да ти станат реалност, те сака Фантазија. Yes! Чеке се, да, ете да кажеш дали сум оригинален. Ти не си не гледал пред 7 дена, сигурно. А... Не, гледав, слушай, ја не пратам многу ова, али те гледав со Зорче кога е, тогаш пуштам да изгледам вака. Епо, он пред 7 дена... Не, правевме сами и се отвори за канцерот, направи муабет. Е, па, ама кажи една смешна работа. Кажа да, дека кога бил да го прегледуваат во неговиот задник моле да става нешто и тоа после го болело, меѓутоа со тек на време престанало да го боли, меѓутоа го болело. И сега јас со Фантазија МК решивме да употребиме еден од нивните. Значи не си невин душо више. Не, не невин. Давна не сум ја патиш шо ти. Па добро ја. Добро, јас морам се малце. Не, регистрира. Малце сила да употребам. Па како го врзале? Стано фала е многу на Фантазија МК. Значи овој поклон... Ле, ја поклон, што... Иди, уште има, држете? Јао... Значи, овој поклон... Карло, кога ќе шо е ова? Јас ќе ти дадам... Го одбран 100%. Јас ќе ти дадам сега еден многу интересен поклон. Не знам шо е. Леле, Мичо, па ми забравимо ли поклон? И ми даеш евра. Значи, Зоки ќе добие бат плук.
Ова ќе си го ставиш во задникот. Добро, и? И за да може да му биде порашене. И да не го боли, ако треба да ова. Да го видам, че боја. Фелизочко, да си здравиш. Ао, па малечко, бе, Стефан, јас се зрадував по голема, дека ќе биде. Добра врска, може да го сменам. Вакви може да се нарашене, да пази јамот. Ај, ова ме се свига. Диамант. Тој да свети од позади, да, да не те ударат со кола, кога го одиш, како е, а? Падли слика тако. Јао, прејако е. Баш... Ај, се слушаме? Дали е све окей? Дај, да, да. Дај му душо на Мичу нешто што ќе... Се слушам. Чуемо ли се? Го... Ова е до фантазија, мака некој не саботира. Да, да, не се ни цело вакво колбе ќе добија купија. Нека се видиш... Okay. Се слушали? Се надам нека ти се допаѓа поклонот. Многу бав, Стефан. Се слушали сега? Да, се слушали. Е, па Карло, ај добро вечери на тебе. Ај добро вечер. Добро вечери на, на сите. Не како прво среќен роден. Ело, чекај се, првиот пут. Сите да ми ги даеш на мене сите, тие. Сите ти ги дам тебе од Ивиен. Е, првиот ваучер на Карло Бос. Добро. Ајде. Ко, по колку е тој? Гледарча. Само? По малку. По добро е душа, добро. 10... Ама у Дивиен во аеродром ќе одиш. Важи, нема проблем. Секој ќе идеш така. Ако не, секи ги сви искоцкани. Ајде, лепи. Ајде, фала, душо. У Дивиен, роден. Е, од зоките да ќе се извадимо. Има да платиш са милиони. Стои ли? Да. А стои ли, Фатима? Добре, моце се нашалиме. Карло, фала ти од срце, што повторно прифати по канала. Што дојде директно од Куманово и да ти се извинам за тоа прво видео кое што за жал не би сакал се многу да го тупам да објаснам што и како и зошто. Али ако ќе тоа... кажемо нешто за прво видео. Да. Како прво не сме ништо кажале лошо, не сме ништо направиле лошо у прво видео, јас го гледав. Види. Сега се побунија ради да се избориме сега слободно. Слободно. Да. Нели ради Лата што беше прво да. Видео? И имаше таму, Латас нешто кажал, сега не го гледав тоа, таман да го изгледам беше исклучено. И после имаше на некои портали излезено, еве и Стефан го викнал Карло, да. Промовираат порнографија, нешто, но нема врска, ми се изборимо најнормално што... По тоа тебе ти е било професија? Па мене тој ми е професија, ја дали крадам? Дали не преш, дали убивам? Ти дали... си работиш и заработуваш со твојот пенис. Со облечи гачи и облечи гачи. Ти дал Господ. Тоа е душо, да. Се надарил. Види, мене ме советуваат тогаш некои луѓе дека е попаметно се направи тоа, меѓутоа затоа па вечера повторно те викнавме за да си разговараме пак за твојот живот, за некој можеби е љувотина, за некого е позитивно, меѓутоа ние денеска ќе збориме нешто што се случувало во твојот живот. Ние не промовираме тоа дали е добро или лошо, туку едноставно тоа тебе ти се случило. А, нормално, и за многу да. Луѓе интересно да го чуја тоа. Дали се славате, дечки, пишете у коментари. Стефан, ја мислам дека сме единствена земја каде што имаме една стриптизета, тоа е Црна мачка, и еден порно актер, тоа е Карло Бос. Црна мачка ли? На... Беше стриптизетора на време. На Валијант? Да, на Валијант. Добра женска, па добра знаме. Се направи она убава кариера, ама единствено нема наследници. Ти немаш наследници. Ја немам нас. Па сакам да кажам, некој после тебе не снимаше порно филмови. Или има па снимале, ама ја не знам. Па кој да снима? Јас мислам да отвориме продукција. Па те тука, ја, за почеток ја ти Стефан. Ке почнемо па кога ќе се прошириме, ќе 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 уфрлиме. Не сум, не сум ја за тоа, не сум ја за тоа. Треба да имаш алат за тоа, не е сиротин. Јас имам смок. Не, вид.
Не. Мислам дека не сум за тоа. Дај ми и за дечка ваучер за Мичо. Ај за Мичо да ја ваучер. Ајде, пиши Мичо, гангстер, комао. Да. Леле, ми падна телефонот. Ајде полека. Нешто му викам на Зоки, викам сега ќе дојде Карло, јас сакам да го прашам за детството и какви книги си читал ти во детството? Како се презиваш? Ја не читам книги. Мичо Михајлов. Не, се зезам, викам сега, пошто бидеме на пик, сега ќе збориме за секси такви работи, викам ќе го прашам за... Одвој го тоа за него и готово. Кама сутра, братцо. Какво ти те беше, ме не ме интересира озбилно? Ви сам морам и да повториме некој од тие работи што изборам. Ева ти за Мичо еден. Браво е, душове. Какво дете беше, Карло? Ајде, Мичо, 2000 смо заработали денес. Или Гоце Гиновски. Па дете. Дете како дете. Бели, брат. Белјашно. Да? Да. Шо мислиш на белјаджи? Ти тикну на дешат? Идеш правиш циркус и само нешто. Се тепаше, не знам се... Па добро, малце, па како сите деца, што нема нешто посебно. Се ме чуваше. Ве види како, има сад деца кои што... Мач. Нели го... Деца кои што не се немирни, не... Та са тепање... Фала на донацијата, да си здрав и жив. Поздрав до Фрита од Чичо Бубета, живели Фри. Предпоставувам дека са не се сите деца такви, ако кажуваме тепање, се зезале, не е тоа... Кој, па тоа е, да, да, па, кој не се... Немој веќе кажат, промовираме дека се тепаат деца сега. Ба нема, денеска е, не е више тоа како што беше. Како беше твое време озбилно? По моје време, како да време на Зорче, што ист генерација смо ја и ти. Што? Што стари курвети, не? Да. Дојгаш од Куманово, нели? Да, брат. Како се сеќаваш? Шала на страна сега, на Куманово, малку по-сериозен му обед да си направиме. Имаме ние време, 2 сати. Фала ти на донација за пепелјара. Па не се пуши во студиово, најскрено, ама не испочитува од Куманово, дое човекот и река... Ради мене... Слободно нека пуши. У чашот дали се сеќаваш на првиот хонорар што го доби со благодарение на твојот пенис? На првиот хонорар? Да, што ти сплатија, што добро издупи некој. Некоја. Некоја? Па да, некоја. Е... Дали се сеќаваш колку те плати? Мислиш за филм или ова као приватно? Па, не знам, и може и филм, и може и приватно. Па, слушай, уште, пред да почнам со филмови, јас по некоја тетка... Работеше кој жиголо? Ради трошак, ради деца, па не, ја не, жиголо е машка проститутка, фактички. Аха. Кога ме викнат мене, ти фактички викаш порно звезда да ја. Тоа е малко поразлично. Да. Не е баш жиголо. Знаеш што е жиголо? Да, жиголо ти е да идеш со теткице, ја ги викам теткици. Те плакеат тие теткици? Чекай да ти бе. Да кажем, кој ти е првиот хонорар, колку пари беше, дали се секираш? Е, која теткица ти платила за секс услуга? Па првиот хонорар, колку? 100 денари. Па толку. Ради деца да извадиме, разбираш, за трошак. За кондоми. Стефан го интересира, 100% сум сигурен, да те праша кога првпат реши да бидеш порно актер. Да ти биде тоа професија? Ние направивме многу јака емисија. Прва беше... Е, па са луѓето ја сеќаваат или сеќаваат? Не понови. Не, па многу луѓи не гледа и сега да. За тоа... Некој... Како не имаше 980.000 за да не беше скимната од ова... Добро, затоа сега, нели, зборевме, ќе го повториме некој од муабетот. Па ќе повториме, да, да. Ти рече дека ја стварно не може да дојам. Бев у гужви оваа недела. Али ти рече дека и на Зорче е роден дон. Да. И вика мора да дојдеш. Извини што те прекирам, оваа хера не е нормална. Зашо? Преску ми каса, ми стига оваа прекрасна чаша, видиш што е убава. Што е? И јас се чудам, се од кај се, не пишуваше. И она сега ми пишува, вика чашата ти од мене. Викам, Хеленке, ти си... Јаке ти, Зорче, јаке ти дам поклон што сакаш и на тебе и на Стефан. Отвори антикварница Куманово. А, видов тоа честито. Тоа е твоја, така? Сум држал антикварница пред 20 години. Шеста у Македонија,
прво команда. Се продава. Пет во Скопје, прво команда. Е, сега јас ти работам онлайн, брат. Пет си имала дифференција во Скопје? Пет имаше у Скопје, една у Куманово, шеста, да. Што имаше све во антикварница? Па, све, брат, што е у една антикварница, што може да има. Сега скоро постираше на Фейсбук, видов од коњо на зајавање. Да, седло, да, беше го... ги купија одма. Значи, ги постира? Ја ти се јавив, да, да. Пошто знам дека си по коњ. Да. А имам за тебе, Зорче, за поклон, за родина, едну слику с коњи. Еј, може. Резбарену. Топ. Гледам дека овој. Да. А за тебе, брат, нешто. Шо да ми дадеш, не знам. Не, што сакаш? Најдеш а нешто ти... треба биеш креативен да измислиш. Јас сам највише по оружје, брат. Нема оружје. По милитарија. Не бе оружје, оружје. Оружје. Оружје или оружје? По оружје, оружје. Не бе оружје, оружје. Оружје реча? Не бе, гледај. За тебе што ми ти дал поклон? Бајонет еден. Брат, ја мислам дека со тоа што тоа вечерва доволно поклон даде, да, испочитува. Да, не, нешто не, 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 види, гле, ја сакам да правам муабет вечерва, значи покрај тоа што си бил порноактер, са многу луѓе може да прават муабет, као ајде сега ќе зборите не безобразни работи. А ние сме културни да, максимум. Да прикажеме таа твоја страна и твој, твој, твој живот. А зошто да не може да биде сексот култура? Што е сексот? Па ти реч секс, пенис, вагина, што го има на сви телевизије, у то сите во, книги, во Википедија, у све, ако ми еш дога. Канал 5 имаше емисија во која што покажува гори луѓе у 7 сата да, да. Поручени. Зошто ке нас секоја сексот табу тема, ја не разбирам. А сите се ебат. Па нормално душа. Дели? Па, тоа е создадено од Бога, да се дупиш. Па тачно, да. Колку си имал предрасуди од твоја живот? Јали? Нема вам. Па јас... Уште пред да почнам, раскрстив со се, брат. После, што, биде, биде. Да? Па нема више што. Те нервираа тие работи? Мајак. Мајак. Добро, како беше прифатена професијата твојата околина? Опасно. Па опасно, брат. И да почнеш со... Кешцарцка, своје... клошар, еденеско буџе. Со, да почнеш ти со... Овој бизнес да се соблекуваш гол. Јас сум гол 12 години пред камера. Јас сакав да кажам дека дека имам трема. Сега што ме потсети? Што работев во Вест, правев па настава на станица со Карло. И дали на колегиумот договараме настава на стана првпат Машко скроз гол Карло Бос. У Вест, у Вест. Сеќаваш се да настава? Па добро, не у свите. Се техничарите што ја прави настава, тоа дали А4 формате Вестникот. Не, не Зорче, у Крема. Тоа беше втората наслова. А, добро. Вест беше, не могу собираш пенисот. Вака на него сенча. А кој го сликаше? Имаш он... Ти, негова, ти сликаш, да, да, имаш, слика, да. Каже што си не се пишуваше дека е порно актер, неговите филмови, сите филмови. И уште ја чуваш да ја имаш уште? Све имам. Има кај мене све. Е, и таму. А не сеќам на Вест, виш, а за Крему? За Крема беше, немаше појако. Па ти беше главен? Да. И мислам дека таа Крема, тогаш таа настана, се продаде у илјадници тираж. Што значи? Заради него, да. А имаше... Покажаме прошла емисија од него сега, да не се повтараме, ајде. А ќе мора да повториме. Али Зоче, не, заебан, најбоји... Е у Македонија. Најбоји новинар тоа е тем беше. Најбоји. Најбоји нема боли. Срце. Еве, пружам ти руку. Thank you. Прв од ја од Италија, он у А1 и што беше? Ја микрофончето и правки тоа. И да, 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 да. Чуеме, имаме донација некоја интересна. И знаеш дека тоа интервју што го правев на Карло го преземе и српските вестици. Чеки само извини. Мафио донира 10 долари и вика ако може еден поздрав од Карло Бос до Нина и Ања. Како не бе? Тројка. Поздрави ги Нина и Ања. Поздрав до Нина и Ања. Добро, нека пиша да се запознаеме, да се видиме. Ајбе, стварно да се опуштиме нешто. Ја, блага. Нешто ни е многу стегна денеска. Нешо ни е денеска. Ама, чекај, нели рековме ќе бидеме озбилни денеска. Не. Ама, не може да го повториме емисија. А зашо ќе збориме озбилни? Дајде, ќе посебо нешто. Ајде, збориме за твојата политичка кариера.
За политичко? Да го прашам са нешто. А министр за културу ја може да... Да го прашам са нешто Стефан. А, Стефан. Стефан, ти како патриот, така? Како националист, како Македонија, патриот. Ја добро ли се слушам? Знамето. Дали ке поводиш денеска на кој му е роден ден? Пост. Денеска? Да. На многу битен момент. Значи, денеска е роден ден на Пепе од Микаса, еден Стефан што ми пиша, ама не на многу битна, влијателна личност во ова наше општество, денеска му е роден ден. Политичар? Yes. Да не е Никола Груев? Така е. Ајде, честит роден ден на Никола Груевски. Што? Ајде, ајде, Никола Груев. Ајде, ајде, што? Што? За да застанеш да пееме сите. Вмро, вмро, сеќе роден ден Никола. Зорче е сада само? Не, јас сум сега Дреска. Јас сам МВРО ДПМН. Ептен? Нели има ВМРО ДПМН, јас сам МВРО ДПМН. Зашто МВРО? Е, па, затоа што... Значи МВРО? Па, тоа е посебна партија. Какви сте вие ВМРОвце, не мога знаете на лидерот од ден дава? А кој кажа дека јас сум ВМРОец? Па, националисти, тоа... Не, не, чекај, ја не сум знаел. Чекај, маце, како можеш да не знаеш? Ти си тенка права, Зоки. Како тоа, ако си патриот и си ја сакаш државата, си ВМРОец? Зоки е сада само, бе. Зоки е со тапија сада само. Еве ги, ова е сада само таму. Значи, нема логика. На Груевска роден ден мора да го знае. Дај, озбилен, моја, бе. Кажи си кога се кандидираш за градоначалник, мано. Па ја пак може да се кандидирам. Ја сакав да се кандидирам за градоначалник. Циц ми рече, не, немој сега. Кој е Циц? Па Циц, што беше градоначалник најболе на Куманово. Не знам Циција. Го... Па Зоран Дамјановски. Аха, добро. Да. Така како викам. И ја викам ајде да не се кандидирам јас. Сега Максо е градоначалник. Што мислиш за Максим? Максим Димитриевски шампион човек. Така? Шампион, да. Добар градоначалник. Како не? Од Бадора? Не. Не влагаме сега у кој што е, али не... дечко е. Кажи ми како одлучи да се кандидира за градоначалник. Сега ќе се кандидирам, нека заврши ова. И ќе направиме Лас Вегас од Куманово. Па што се смееш? Па тоа сум. Ја прв ќе дојам таму. Ќе правиме Содома и Гумора. Која година се кандидираш? Па не знам, брат, има таму новини, не знам точно. Си заборел. А што ти беше кампањата? Лас Вегас. Да, малце поопширно. По детаљно. Казина, да си правим мова, да. Куки, да не му се правим мова, дали? Стриптиз барови. Не, не, не. Значи Карло отвори уста. Так, тоа е. Ништо не ќе ја збори, не го разбира. Па, гледај. Па, рече постари уста, човекот се здатка. Па, ти ме уплаши, вика, треба да бидемо да. Озбилни, више не може да се заебаваме. Не смеш да кажеш ти кур, ни пичка, ништо. Ете. Кажи, кур, пичка. Тоа е. Не, не смем да тоа. Слушај. Гледај кампања моја што беше. Кеш срцка, клоша. Ете, кешира. Е, донација има пак. Поздрав дечки, Стреген Ройна Зоки, да е жив и здрав, Дејан Бордонос. Фала многу. Што ти беше кампања? 10 долари. Богу се посра. Добро, 10. 10, кој ти ги дава. Што ти беше кампања? Така се почува. Кампања беше, што кажа Зорче ти? Јавни кути, хотели, казина. Барови, казина. Три смени, три смени. Да. 8, 24 сата. Најболји бутици. Е, сад, гледај сад што е. Амстердам. Амстердам. Да, и тој ќе легализирамо све што треба. И прилив на пари ќе е бил огромен. Од Скопје пола ќе дојде во Куманово. Па ќе вели од Чарџево. Еве, имаш прилив на пари. Пример. 200.000 евра на една вечер. Али све ќе биде по држава, не приватно да ставиш од џеп. Е така кажи, што треба душо? Три училишта. Еве ти пари. Што треба? Две болници. Еве ти кеш. Па така. Што треба? Све ќе отвори. Па убава визија. Мислиш дека може да помене тоа во Македонија? Како не може? Со овие политички. Дали нашите луѓе го прават тоа само? Јас сум се гошери да ги. Знаеш што, неќу да гледам, ти знаеш дека ја не гледам македонски вести од Савајле. Кад само у РТС иде. Да? Па иде еден, мада тие су друга шема.
и после ако фату 9 канал 5 само ако пушту и толку. Зашто не? И Ал Джазира у 12. Зашто не гледаш македонски телевизија? Се вести. Почнав да се нервирам, брат. Да? Па да. Шо ти смета? Све. Лажа, не знам. Па све, брат, нели видиш дека беше у телевизија Wilden, си има многу смета тоаш. Па еден е па прва телевизија кај што излега овие Азоки кај тебе. Така е. Фаци. Фаци беше, да, Азоки Фаци. Специјален, да. И тоа направивме тоа прилог. И од тука одмаш Хрватска, и Хрватска, Босна, почна, Босна, Белград, Сербија, Словенија. Да. После иде Ред Карпет, Загреб, Ред со авион дојде кај мене. Беше најпопуларната емисија на Балкан. Хрватската, он беше главен гостин, го превзема моето интервју, го викна на да го се вика на гостин. Дојде кај мене. Дојде кај мене во Милано. И он беше мега популарен во тоа време. Да. Реално. Колку филмови имаш, Карло, снимено? Па, треба да се 230. 210 регистрирани, 20 ги имаш, не може да ги најдемо. А имаш некоја статистика колку жени имаш легната? Па пуно, брат. Отприлика. Што, да се фалимо ли? Па фали се што? Што се овие наши не ги имат, па се фалат. Беше 2000 и кога дојда... Па не знам, брат, 700-800 отприлике. Само упорно рачунај дека се околу 200-250, а кај се свингер клубови, а кај се други шеми. Објаснува на Стефан што е тоа свингер, он е млад са, да, за жена, не појма нема. Абе, ние многу објасниме, многу беше убаво прва емисија. Зашто, зашто не е огидно? Добро побината, можеме да ја повториме ние таа емисија, многу луѓе. Да... Колку беше тој добро објаснен? Е, прашање за тебе. Е. Анаста... Чек има донација, чек. Дејан Тачовски, 10 фунти, фала ти од срце. Добро. Анастасија те прашува, ке мене на Инстаграм, да го прашам, праша го Карло Бос, која му е просеча цена која ја бара од еден порно филм? 1000 арка. 1000 евра. Да. И па Анастасија, 1000 евра, ако не слушаш. Тоа ти е од, кажем тоа, цел филм и само сет? Па, еден филм има 4 сцени. Добре. Значи една моја е една сцена у еден филм. Mm-hmm. А и у многу филмови има и по 2 сцени. Значи една сцена и се монтират 4 сцени и се формира еден филм. Сат и 20 минута, значи рачунај по 30 минута сцена. Па добро. Дали ме разбрате? Да, не е скапо. Добро, како ти започна цела приказна, ме интересира? Па се пријавил на кастинг, претпоставувам. Не. Ти живееш во Куманово, така? Па ја живеам во Куманово. Па решиме да идеме за Француска, за Париз. Па извадиме фалц документи. Пошто нели не можеше да се иде така. Немавте виза? Па немаше тогаш визи, мизи. Имаше, али не може да идеш како сега што идеш ти, разбираш? А црно. Да. И не чека у Париз. И стигнаме до Милано некако. И останавме, ајде, да видиме што како е. И останав едно 12 години у Милано. Имав ја италијански документи све, бев регуларен. На почетокот ги имаше? Да. Имав регуларни италијански документи, а извади сум работел како воден инсталатор на почеток. Да? Да, да. И а после ти си замена од Македонија, зашто? Од финансиски аспект? Да работиш таму? Не, од финансиски аспект. Тоа е едемо малку на запад. Да се проба с ракета. На колку години? 22-3. 22. 2001-2002 се врати в 2012-2013. Тука? Туи негде. А добро, како почнеш фактички таму? Кога ти е првиот филм? И како ти доаѓа првата понуда?
А и... Прав филм го снимав со Ханс Роли. Тоа е починат најстар режисер у Италија. Режисер. Режисер. И тоа беа аматерски филмови. Пробни. Mm-hmm. Пример, ти седмиш со една жена, здраво, здраво, јас сум Зоки, јас сум Зорана. Еве, додавме да ви да покажеме нешто. Што знаеме? Што знаеме и умеме. Да. Читам порак и го прашуваат. Карло, ма чекам да знаваш да го прашам. Има много и порак, прашање до тебе. Ај, продолжите. И... Доказа сам. Си отишел на аматерски кастинзи прво? Па, добро, да, на аматерски. И... Што се случува? Тоа кажа тоа што треба. Али прва трема, сваѓаш, не може, не е тоа како како овој стајдеш. Значи нема везе. Порно филм и секс дома е сасвим нешто па, различито. Да, значи нема, значи тоа све рековме у прва емисија. Да. Сега понављамо. Види, ја гледав едно интервју на Лана Роудс, таа ти е, не знам сега дали пратиш, таа ти е моментално број еден барана порноактерка од Америка. И имаш интервју на кај што збореше дека све што гледаме во порнофилмовите е фейк. Фактички нема нито емоција, многу од жените лажираат. Фейк, у кој смисл мислиш? Па лажни оргазми, лажни ерекции. Ама не може, мислам, жена може да изгуби оргазма, а маш не може. Маш не може. Нели? На крај мора да... Добро, да, биде... да завршиш. Говорам за жените. За жени, па... Тоа не е уште битно. Дали она ќе лажира, дали стварно... Не, сакам да кажам... Не игра улога. Милион. Ајде, постави. Карло, дали те прашува, чеки се... Ангел некој, те правиш кога дали некога што се шинал пенисот дека се снимал сцена? Ми се? Шинал? Да, имаше у овој... Абе... Како изгледа тоа? Абе, многу објасниме, многу ние прва емисија... Дали ти се шинал, препоставам вика, дали нешто ти се поместило? О, да објаснуваме ли како прва емисија? Па објасни се, човекот го интересира. Тебе ти е фактички кога снимаш филм пенисот во ерекција, нели? И тоа е камен. Да. И ти се имаш секс и наеднаш нешто утнуваш и тоа се шинува. Е, имаше у Весна насловна или у Вечер, не знам. Кај Латас или у Вест имаше. Што имаше насловна? Или у Шпиц. Дека си го шина. Па, има. Знаеш што ми се десенаш? Позиција, сега објасниме и позиции и све. Да. Да ги објаснам ли позиции? Објасни ги. Луѓето сакаат да слушнат. Твојата професија е необична. Како што нашел... објасниме, многу сме смирени нешто вечер. Бе. А ти си чуден нешто, некој да збореш. Ти си слоу, можеш. Не, многу сам. Не, брат. Зачувме, ајте, ја ти кажав, дај ке го повториме подкастот, па и муаветов, бидеќи ги нели го тенавме. Ама ти го испаш. Многу сам. Пази, ти што не можеш. Пази вака, ке не банираат, ке не уна. Ке не блокираат. Ја, вика, ке не уна. Не, Карло, генерално, луѓето сакаат да знаат што е порно актер. Ти им објаснеш како се снима една сцена, пред тебе гледаш гола жена, 15 души околу тебе, режисери, сниматели, и ти да, како можеш да имаш ерекција пред 10 души? Ето тоа ги интересира. Како се снима сцена, колку трае, кога пенетрираш, кога го вадиш, кога свршуваш, дали имате сценарио, кај што вика, сега ќе свршиш во уста, сега во дунда, сега ќе имате анален секс. Добре, добре. А да викну едно женско од Скопје да дојде, пошто ја... Ајде, сјутиме сите. Чекај, слушај, ја и вака, јас сум 12 години под камери окре. Да. Е, па тоа ги интересира луѓето, како се снима една подлога? А јас, Зоки, имам трему, кога сум облечен, ја имам трему.
Ако ка се соблечеш, нема. Немам. Гледаш, тоа е интересен податок. Е, тоа е, тој. А што? Тоа е тој што треба еден полна глума за да имаш трема сега моментов, сорно, а ти 12 години сам... гол пред камери си. Ама ја ка сам облечен, имам трему. Ја мислу дека нема да дојдемо до ситуацију да разбиваме трему у студио Зрча. Не, да се соблечеме, да. Слушај, а може да викне едно женско од Скопје, две. Кого сакате да викне? Ау! Можеме две. И да позиција да објаснимо, да све регулирамо како што треба. Не, боље на муабет вакасите никај. Да, па боље око да видиме потекој. Да си разговараме, да си да. Правиме муабет. Што ме прашаат за коју книгу сам прочитаја? Да. Електирата за оке што средно линија? Заврши основно? Основно браќа Милодино. Средно... Шо предмет највише ти одеш? Средно математички гимназија, најака школа у Куманово. Да, и требаше да идам на археолошки, на археологија факултет. Што антикварница, ова, имав антикварница, бев у војска, тоа објасни ми све прва емисија, војна полиција против терористи, прв одред. Сега се сите државна безбедност, сите се... Карло Анастасија вика дека треба да збориш убаво во првата емисија, се ја водушевил. Значи треба да збориш така. Поздрави Анастасија. Поздрави Анастасија. Каже и да ми пише. Еве, те прашуваат кој е најскандалозниот секс настап што си го имал до сега. Најскандалозен? Да. Па најскандалозно нешто беше, како што објасним во прва емисија, кога ме викна, имаше пример како ова студио едно пет пати поголемо, али ова е супер студио. Еј, сварно ти кажа да те пофалам дека студио ти е идејата. Топ. Јас само учествувам со поглед, он го правеше цело. Се потрудив, стварно, стварно е убаво. Се потрудивме многу, да. Стварно е убаво, брат. Поштено. Ево, уште едно прашање многу интересно. Вика, дали нешто се пиел за да изрежеш толку долго во сексот? Па јас седно 100 филма ми се снимани со Виагра. Со Виагра? Да. А без Виагра не. Ама нема тука лажење. А тие 100 се без. А зашто го Виагра? Се доѓа до ситуација да не можеш? Не, зависи све од женска. Например, јас ја погледнам, ако ми се свиѓа, не е проблем. Ако не ми се свиѓа, мораш Виагра. Е, подараш Виагра. А Виагра е една мала помош. Виагра е, некој мисли ке земе Виагра и што? Да. За домашни услови, има тие левитра, има... Ај, тој после ке зборимо. Виагра е една мала помош за старт. Мене ми е користела само за старт. Да ти помогне, да се опуштеш. Сцена. Сцена ти е 15-20 минута ти е позиција. Имаш 5 позиции, значи ти рачуни дека 2 сата треба да ти е камен. Ајде да ги набројаме. Доги стајл? Чекай, прво... 69. Прво иде... Blow job. Па 69, ајде. Да. Добро. Е, после, ако сакаш лижење, не е обавезно. Али можеш. Па добро. Да убациш тој и да фатиш 5-10 минута. После имаш доги стајл, па на страна... Чекај. А, чекам. Имаш... Прво се стартува... Фаца камера. Значи ти доле... Женска, еве камера. Слушај, Стефан. Према камера, фаца камера. После, иде куло камера. Пали ке не блокира. После... Слушай, а ти прво ми... Се не говорима с прво. Слушай, после иде, Зорче. Слушам, слушам. Куло камера. Куло камера, куло е на италијански гузица. Знаеш ли? После се врти. Па идеш спун, тоа ти е странично, е на крај иде доги стајл. Аха. И тоа трае колку време? По ти позиција ти е 20 минута, бе. А мене, знаеш... Пола сат и тоа, ако све иде добро. Што ми е феномен, ти кажа режисерот која да свржиш, да имаш елекција? На крај.
On ti kaže va, sega ti... pukaj! Ne, na kraj kad sve završiš, tak pukaš. E, pogledaš. Ti si imali deseno neka negativna situacija koga ste snimali od aspekt na, ne znam, da promašiš scena ili... Da preteraš во сцена, слушай, да, ја, се внесеш, не да се внесеш премногу во сцената. Слушај да ви кажу, ја... Сак... Поштено, на мене ми пишале едно 500 човека од Македонија, од Србија, од Хрватску, дај да снимамо. Да? И ја што да ги кажам? Не знам. Не ти се снима више? Не е тоа така како што мислат луѓе, разбираш? Кеш, кеш. Ајде кеш. Буџетни. Ајде даеме некој ваучер за луѓе. Ајде. Зоки дај некој ваучер. Ај Стефан, тај тамо настават како што им бараш тај subscribe. Да ставите subscribe, дечки, за да ставам ваучери, ако воопшто заслужуваме вечерава subscribe, да ставите. Ако не, не ви давамо ваучери, сви ке си ги зему ја. Така, сви ке си ги гледаше тоа за... Ај каже стоп. Ајде пишувајте сите јас да ви дајаме ваучер од DVN. Ајде Карло каже стоп. Стоп, душа. Кој сте бе? Добива Мишко Ѓоргиевски ваучер од DVN. Ајде пак, можеш да кажеш стоп. Стоп. Моника Јовановска. При. Што бува го срочи у првото интервју, цел твој животен пат? Брат, пат, много беше. Не може да га повторимо. Пошто... Па зашто кога ти се ја кога ти се јави, викам дали сакаш пак да го правим? Сакам. Сакам бе, брат, па добро. Ја... Ја пак ќе бутнемо, мисле. Пак ќе бутнемо. Дека има поголема тежина мовето, освен само за секс да се збори. Нешто смо, много смо озбини нешто. Не знам, нешто што е работала, нешто тензично вечерва. Не си ми опуштен некако, а? Не сам, ја сам много, брат, овој неделю сам много хаос. Што се случува кај тебе? Како оди периодов, животов, како ти оди? Хаос, брат, оваја недела не би дошол и ти ми кажа, брат, дојди и кажа ми на зорчета, роден ден, дојди, брат. Ти викам, не можу да воја. Па имам ја, сите имаме, брат, некои циркуси да решаваме. Не е ништо страшно, али гужва, брат, за глави ме. По 2-3 дена не дојдеш дома. А моментално со што се боеш? Со што работиш? Јали? Антикварница Куманово, брат. Така ја, тераш антикварницата? Шивам из цела Македонија, имам група Антикварница Куманово. Веќе сум вржан со цела Македонија и сите се вржани со мене. И продаваме, брат. Турбо. Браво. Купуваме, продаваме. Си имал некат желба да се вратиш во порно индустријата? Па ја може да се вратам кога сакам. Па затоа те прашувам. Немам намера више, брат. Не, а? Нема. Има ли некоја возрастна граница која мора да имаш за да бидеш? Не. Нема? Е, кој е најстариот порно актер? Роко Зефреди. Ја сум... Може да снима, не ли? Роко, ти можеш да снимаш, ако си добар со здравје и да. Све што, ти можеш да снимаш на 6 години порно. Има такви примери? Нема лимит. Има такви примери? Има, бе. А зошто се откажа ти? Па не сум се откажал, мене ме... И треба цела прва емисија да ја повторим. Не сум се откажал ја, па готово беше порно, готово беше више. Готово. Што се случуваше во Италија? И интернет уништи све. Значи све имаш бесплатно на интернет. А добро, сега порно актерите не се платени повторно? Маја. Не, а? Па нема, кај? Кога во Италија више умер порнографија, кај више? Останавме уште два тројца како ја и Зорче да снимамо. Нема нови, нема друго. Зашто умре порно? Само женски се менјав. Машко не се менја никогаш тие што сме. Пет души тие ме вртат. А зошто? Па затоа што на интернет имаш све бесплатно. Сигурно се платени луѓе тоа што чека, ги снима. Чека. Заслушај ме сега. На интернет имаш се бесплатно. Сега пушти на порно сајто и све ти е бесплатно. И кога ти ќе отидеш да купиш DVD у пример 30-40 евра од секси шоп.
кога имаш бесплатно на и тука е тоа. Значи нема пари, нема овој. А бизнисот беше во седињата? Да купуваат седиња? И па брат, мора обрт да има, да ова. Сега имаш на интернет. Ти кога ќе симнеш од интернет, еве сега симнеа и порно 20 евра. Ајде, симни го. Никад нема да го симнеш. Карал, ти можеш да стимнеш да, да отвори OnlyFans, па може. Си размислил за тоа? Тоа ти е... Што е тоа, брат? OnlyFans ти е платформа на која што објавуваат разголени фотографии, провокативни фотографии, па разговараат, па продаваат, па... Не сум ја по тоа. Ја сега ќе ви кажам, ќе бидам малку само да се... Посредам овој месец, август ми беше катастрофа, да ви кажам искрено. Да се подседа малку, па малку ќе ми има по некоја реклама нешто лево десно. Зашто? Па зашто може завче да биде? Што? Ајде. Сигурно нема фармерки да рекламирам. Така. А? А може ти договориме презервативи, овие фантазија мака ден биде заштитници. Е, да. Со Зоки да направите за фантазија мака фотосесија. Што е тоа фантазија мака? Тоа е што ти кажа. Ја не знам, објасните ми. Значи тоа ти е продавница секси шоп, секси шоп, меѓутоа сега е онлайн организација. Да, и на која што може да се најдат огромен број на производи, поврзани со играчки за возраст. Знаеш што се тоа? Може да си користел ли такви ти порно филмови? Може да направиме нешто, ќе ме има мене, сега не можам унапред да ви кажам на што ќе ме има, али главно околу секс се ќе биде. Да, бе, да. Значи, ќе може да ме има пример за некој пример како што е камагра, за презервативи, реклама, за, значи, сите тие што се за сек реклами, се кај мене. Еве и ти едну ќе видиш. Јас, и Зочко да дојде се да направи. И Зорче ќе го ставим во едно реклама, за гаќе, за гаќе ќе го... Диджей Мац е одличен за реклама за кондоми. Дали, го познаваш Диджей Мац? Вака... Ева го Диджей Мац. Кој е тој? Диджей Мац се вика дека има најголем пенис во Македонија. Добро, пиши. Еве, те прашуват, прашува кога последен пат бил у порно индустрија, кога последен пат снимил, која година? Ај, година не мора, ама секјаш на последниот пат? Па, пријат да ме депортираат од Италија 2013. Сега, кога те прашам зашто те депортирали, ќе ми кажеш, кажа по првата емисија, сигурно. Да, али па ќе кажем. А, ти кажи. По... Зашто те депортира? Ништо страшно. Ништо страшно. Па направил нешто. Ќе ми кажеш или ни кажеш по првата емисија? Ти кажа во прва емисија, кој гледа, 80.000 гледа. Чекај, кажи ми рекорд кој е. Зашто дојде тогаш озбилно? Јали? Да. Пошто па... не ли направивме муа бе, се договоривме дека ќе си направим пак една таква редостедна емисија за оваа да ја оставиме. Ако бе брат, па имамо време ми, чекај, то пар починјамо ми. Сад време помина. Зорче е озбилен. Не, јас читам само коментари. Ја те чекам да почнеш. Јас фактички, нели... Пак Куманово, да, се тишел во Италија, те прашувам, почти толку од на порно индустрија, шо праеше, како праеше? Зорче, кажи нешто. Да те прашувам. Живе со мако. Да си здравиш. Не ти е вечер. Ајде. Среќа рођена. Денеска си китка матка. Чекај, нели? Не ли рековме дека ќе бидеме озбилни ова веќе? Ти си кога разговараме со некој политичар. Кажи колку пари за работи со курот. Пуно зоке. А тоа не интересира. Пуно. Знаеш од мака која се смее човек? Еве една тетка. Слушај. А, да си мекот. Ајде бе, ништо не е толку страшно. Идеш во интервју, не збориш. Е, па ја чекам и ви да кажете нешто. Ти си гостин вечера. Не, брат, слушај, да ти кажу, стварно, студиот ти е супер. Е, бе, ще студиото каже... Зорче е пролепшан. Е, дали се, дали се скидал? Вечер ќе те воду у оргије. Осишта у оргије. У оргије ќе те воду имам договорено у Скопје. Чеки да го земам, тоа што ми го поклони. Само да завршимо. Земи тој. А ја, не, о, е... ја бе, Стефан, не одам. Слушај.
Чекаме една господја у Скопје. Да. Ово е затворен круг. Сак не можемо детали, разбираш? Да, кидеме на водно. У вила, приватна. Па тако и нешто. Карло, сакам да те прашам, дали некога ще се спила со девица? Дали ти си ја скинал прво? Не. Кажа у првата емисија. Не. Не, не. И нечу. А дали си бил заљубен? Да. Кога? У Маја Бакичевич. Увек. У која? Че, а у певачицу ли? Што излезе ова... Се тужа. Глед, па немам поема ја излезе. Тужби нешто, нешто. Бидна. На свет е, јопна у свет. Циркус беше. А Карло, која пијачка македонска, би сакал да ја обработи. И он си каже, човек од Маја Бакичевич. И што се тучи после? Па она песна... Не, не беше. А каде што беше? Чекај, не, за Калиоп или беше нешто? Не, Маја Бакичевич беше. А? Шо си прав со Калиоп? Не, Маја Бакичевич. Не, не, не сум, не, не. Маја Бакичевич. Маја Бакичевич тужеше... Теба. Што тужеше? Не свет, мене. Свет, свет го. Свет, 100.000 евра. Да, мислам дека нешто добио. Они ја не знам. Наставна со Карло Бос. Оде бе кога се издупила. Свет, наш свет, 100.000 евра и платија. Не, ама и платија. Кај имам 100.000 евра, така на фирмата кој нема. Оно 100.000 евра, нема со све студио и сите стаж што имат и, и ова, и кола, и кучи се. Мислам да ке платија, може па и не платија. Ама не беше Карло Крив... Пат ме ја растураш на, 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 на ова, а? Гледам шо пишува, 2000 луѓе гледаат моментално. Слабо е тој за нас. Јас знам дека си бил заљубен во италијанка. И у италијанку, и у... Софија Лорен. Тачно, Зорче, така... Моника Белучи, која беше уште? Неозбулно. Чичолина. Джина Лорен, Джина. Джина, Девис. Да. Која влезе у парламент, така беше? Да, и на сите, Блоу Джоб, знаеш. И она првата што се беше Чичолина. Добава жена. И првата шо... Ти Чичолино не го знаеш, аз збориш ми го овој. Чичолино не ли знаеш која е Чичолино? Он поддрка на комшија. Добре, па. Како се ката? Па помладе. Чичолина. Чичолина. И она е првата што снимаше порно филмови со коњи. Со коњи? Да. Ама Карло, мене тоа не ми е нормално. Е, Зоки! Не може женска вагина да собере пенис од 50 сантима. Кад ке идемо у Волково да јавамо коњи? Не јавамо коњи, чеки тамо ке не се луат. Што да не си луја гај? Коњите. А, за коњи мислиш? Е, за Чичолина. А мислиш некоја женска... Каже дека е тоа финтај, ти, ти имаш искуство. Не може жена, женска вагина да, да собере толкава чудовиште. Монтирано е тоа. Не ли? Ја верувам во тоа. Значи, нема логика, тоа е толкава. Тоа ке те раскине, значи... Е, овде... Монтажа. Не ли е монтажа? Стефане, брате, не ли знаеш која е Чичолина? Не знам. Добро, ке научиш да е... Ја сега гледам тука, плава жена... А ја не го знам ти што ми го кажа, тој кој ми го кажа? Како кажа? Мија Калифа. Не бе, и за... Па добро, тако не. Не заборив. Не, не имам пора. А Чичолина беше у парламент со Топлес, со Волигради. Која е ова, објасните ми, која е Чичолина? Чичолина. Бе, еве ја гледам плава. Еве. Еве. Добро, и која Чичолина се? Ова е порно актерка. Та е вајда. А што правила во парламент? Во парламент беше ве, парламентарка. Што он Песок што беше функција, не знам појма. Не знам што, ама беше топлес. Али нешто да блоу джоб, да празни пиштолји, што се вика на кума. Ако чеки маце, он идува во парламент? Парламент. Топлес. Да, сигурно нека слика. Убава девојка. Парламент беше ве. У италијански парламент. Да. А имала функција нега? Па сигурно. Па профи порно глумица. Не, не, мислам во парламент дали па имаше, да, да празни пиштолји. Не знам, баш да што што беше за Озбилен сум, не знам. Не, не, озбилено, озбилено, чекај, па не ми пратеник. Не ми па пратеник, бе, пратеник у парламент. А добро, не. Есак за што беше, не знам ни ја, дали за култура да, нешто беше за... најплатена порно глумица во светот. Можда, можда и инспирацијата ти тебе што проба со политика. Да. Имам ја наслонну страну, ќе влезам во парламент и ќе ова... Па имам ја, Стефане, 50 на... наслонни страни се, имам. Се кандидираше ти така? Не го страме да ги отварам. Чекај да видим. Чекај.
Чекай, сак една идемо, мако да го разгоримо емисију сак више. Ајде, ајде, јас. Доста ќе тамо више, мирни. Еди, кусни си душа. Така се поебеме. Чекай, си земја тортичката на зочко. Дајте рамису скупичка. Која ти е најчетрна насловна? Високо буџетна. Се сеќуваш? Брат, еве Зорче ќе ти каже. Зорче е најболи новинар у Македонија. Не може никој да га бутне, веруј ми. Која Зоки? Шо? Која насловна му е најчетрна? Мои су сите рекорди у Македонија. Се бутнати. У Вест, у Вечер, у Шпиц. У, да. на А1, на Сител, на Бекстејдж, на што беше још таму, сви. Сите рекорди се бутнати на гледаност и на читаност. Интересна и уникатна, и он по сам по себе е уникатен, и знаеш, порно, глумец, порно, филм, порно, и луѓе. Имаш ли план да направите нешто македонски порно филм? Ја имав план да отворам продукција, али се... Имаше порно авако филм и македонски? Горан, да. Жена ми мира, пак мастурбира, врели костени, тоа се на Горан Валеја филмови. Е, драги, шпага, не ли... Што почина, драги? Да, не, ја прочитав нешто, ма не... Да, греота почина, драги, шпага, не сте беше порно глумец. У Валијан ти човекот се скоро почина. Па, знам нешто, не, баш не може да... Греота. Со Валијан сте комуницирали со Горан Валијан? Другар ми е Валијан да ја. Да? Кидеме кај него на гости, сите кидеме. А сте имале некакво план? И црну маску да го цуну еден пут. Зоки не го дава. Како мисли ги ба за црна? Јаш една се сликав у Сиска ја целивам. Да. И после нимаше у новини нешто. Ама мачка си е профи тоа што... Мачка си е мачка, што црна мачка. Дај се драги шпага, сакам ме мацу бо вика. Дали беа близки, дајте малку нормален муавец. Е, гледај. Се познаваш ли со драги шпага? Не, драги шпага ми е вртил ја у Италија, у Милано. 12 години Милано центар, бро. Добро. Милано центар. Не Милано 70 километри, Милано центар. Вашот центар. Не се фала, мали тоа е тоа. Драги шпага ми пишува, вика, брат, слушам дека ова нешто порно глумец. Викам, да бе, викам, драгче, викам, па ти ли си порно глумец? Па и ја, вика. Па викам, колку филма имаш? Кало, дай тоа пепелярчето. Вика, па еден, вика. Да. Еден? Аха. А ти во тој момент колко? А ја имав тогаш 130-140. Викам, па добро, колеги сме, викам. Че имаш еден филм, колеги сме. Добар дечк. Да, беше добро. И го имаш. Греот, мене ми е жал. Не знам ја сега што се деси. Кој? Каде имаш све филмиш, драги шпага? Ја поема. Не само еден филм. Еден филм има. Само еден? Жена ми бира пак мастурбира, така се викаше филм. Не ја поема. А зошто толку повеќе си ми изградено легенда околу Драги шпага, па што ќе се спорне? Затоа што беше он порно во Македонија е повеќе Драги шпага во план. Не, затоа што он беше скопска една урбана легенда, маце така чуден тип. Се облакаше у зебра, се облакаше со чудо некој гардероб. Добар така, дечко. Запамтија, да. Добар дечко, не. И свој филм беше. Да. И така да, затоа и го запамтија. После Горан го зема да го сними тој порнич. И беше најинтересно што имаше едно видео, каде што он го скроз гол, го се прави вентилатор. Знаеше, е, нешто имаше за еванција нешто. Да, да. Тој скроз гол и вака го врти. Тоа е чудовиште. Сте бегам. Оди јави му се на Горан Валијант, кажи Горан Валијант ми е 100 години другар, ама другар за жал ме блокираше. Што ти е блокираше? Од Инстаграм, од Фейсбук, од СДК, затоа што ги рекламирам фантазија.мк. И Горан... А него него не рекламирам. Јас му го рекламирам сто Горан 100 години. Кажи му вечер ке снимамо порно филм, јави му се, кажи му Карло доваѓа куде тебе да снима порно филм. Па не ме веќе друга гледаш ми избеше. Не ли ти? Па зато што ги рекламирам други. А и на мене не ме више. Чим на тебе не ти и на мене не ме. Не прете више му? Па не ми избеше тоа што ми избеше од седека. Само ми напиша што е ова за фантазија. Јути е нешто. Ја му кажа, викам го ме платија за реклама, кога тоа ова она, и блокираш. Значи,
Кора Валијан ќе стави од мене постер на... Па и треба да стави и од мене. Малко сум му помогнал и од мене, ја него сме се сакале, почетувале, ама гледаш, луѓето се малце чудне. Сега, ако е бизнес опрашување, треба да биде пријателство, не, според мене. Абе, пара не е проблем, брат. А он така, те платил ли се? Пара нема. Не. Тако ли ми ќе? Другарски. Пара е најмал проблем. Па најмал шо? Пара нема. Да па пара нема, ја. Што? Еве 2000 евра имам. Луѓето забораваат некој работа. Дај ми још еден ваучер, ајде да стави тука. Не, не. Па две ти дал. Ти си. Ваучер, дај ми Стефан таму заборавам ја. Колку имаш изгубено највише од највече? Дај, само кажа. Брат, ја имам ново изгубено. Да? Само е месец имам изгубено пуно, брат. У коцка? Да... У коцка душо. Се јаште се коцкаш? А? Се јаште се коцкаш? Па кога се напил, па. Не, ба ретко си оди се забавља, па ти па тоа не коцка ни кажа. Па се забавлям, брат. Ама ставате subscribe тоа како се вика чудото. Ставате subscribe. Зоки да не си му дал луѓето на братот. Не. Е. Ај се застрекјате. Ајде стоп. Ајде стоп, стоп, стоп. Бојан Блажевски добива ваучер од DVN. Ми спокара бе у коментари бе, јас сум бил нешто негативен веќе. Сварно, ти? Да. Не бе супер си. А бе, така? Нешто смо... Не е ко првиот пат. Обиќе. Не, а први пат. Тука ше беше уфорија. Први пат, знаеш што беше? Да. Брат, само лудница. Само првиот пат е прв пат. Да. Така, само така. Прв пат е прв. Е, и девојче... И едно девојче ми кажа, Зорче, вика само прхут е прхут. Па да земе да ја вратиме емисијата, бе, шо викаш? Па ќе го вратиме, бе, брат. Кој ќе ни забрани? Па да ја вратим. Па и ќе го вратиме. Прво со овој ќе бутнем. Кажи ми ти рекорд колко ти е на емисија. Со што? Со гледаност? Емисија? Уживо? Какво? Уживо? Во момент? Не. Да. Во момент е 3000, сега има 2000. Не, не, не са... Брум? А? Брум има снимале. Шо е тоа? За звукот. Нешто се слуша... Брум. Не знам че ги е да... Нема, нема. Или бум. Нема бе луѓе све окей со звукот? Има ли? Нема, нема, нема. Карло, имаш прашање, која ти е големина на пенисот? 25. Добра, сега малку се нама 24. Знаеш што ме интересира? Падна мозг. Кажи во 23, ајде. Знаеш што ме интересира? Ради деца. Има ли некои критериуми што мора да се исполнат за човек да биде порно актер? Па треба да има голем пенис. Обавезно. Неузбилно, стварно? Е, сак е... Има аудиција на тоа. Е, ајде сак да објаснимо за тоа. Ајде. Ајде, ама не ме прекинете. Чекай. Слушай, значи како што реков, да, секс ти можеш дома да растураш со женска, со девојка, со шолјерка, со жена, али кади скочиш на камеру, тоа е са сосема нешто друго. Треба да глумиш. Па рачунај, 75-80% од машки не може да профункционираат. Еве вака кога ќе те извадат пред камера, 4 камери, светло, режисер, фотограф, таму уште некој те гледа и ти каже, ајде изволте, дечко. И ти викаш офлеве. Да профункционираш, 80% од машки нема шансо. Стварно? Значи отпаѓаат 80% од машки. Пази, ти можеш дома да растураш. Да, да кој ќе дзеш пред камера. Шајер, гуали кади скочи, вам готово. Значи треба те мала. Е, после, треба да те бива за све што треба за порно и рачуни дека само 5% нема ни 5% од машки свет можат да бидат порно глумци. Нема везе, ти не ги гледај, има и некои смотани. Нешто звукот е че ги кажуваат. Пак ли? Нешто зуи микрофон некој викаат. Моје... Чекај, да чим кажувате сите, вајде нешто со звукот, поима неам. Само секунда, дечки. Добро бе, добро. Да видиме. Миќо, торду, загаш. Ајде. Стопи, фипи. Дечки, све окей со звукот, не знам зашо викаат. Дечки, све окей со звукот, не знам зашо викаат. Дечки, све окей со звукот, не знам зашо викаат. Ајде, што еднаш на микрофон.
Ајде. Ајде, било што да кажеме блам. Се е окей ли? Лажа за звукот. 1, 2, 3. Бог те чува, се е окей со звукот, извините. Зорче, знаеш што кажи? 1, 2, 3. Старт! Да. Извини. Звукот си е добар. И не требаш старт? Имаше многу интересни причи за свингерски клубови која си бил. Колку посетуваше свингерски клубови? 6 години сум бил по свингер клубови, најбоље во Милано. Најбоље. Да, објасни ни, опиши ни како изгледа свингер клуб. Ја сум бил стуб, сега... Ајде, да, се повториме. Кеш, срцка, клошар, единичко пуджет. Фала за донација, брат. Ја сум бил стуб меѓу свингер клубови и меѓу порнографија. Како мислиш стуб? Па стуб, знаеш што е стуб, е да не падне куќа. Јас сум водел женски од свингер клубови. Не, сега немој погрешно да ме сватите. Значи, некои што сакаат да бидат порноглумици, сум ги водел у порнографија. На курс. На снимање. Да си земат некоја пара, прво снимаат со мене 2-3 филма, после си снимаат, почнуваат да си вадат некој динар. Е, Зорче, куде е? Ja. И од порнографија, пошто нема нон-стоп снимање, ти немаш нон-стоп пари да од порно. Човек, снимеш 1-2, колку ќе викнат, 2-3 пати у месец. Не е редовен прилив. Нема прилив, а ти Милано, знаеш што е Милано, да ја 4-5 илјади евра месечно ти е трошак, брате. Најнормалан трошак ти е 3 илјади евра, 3500, и тој како да живееш, како нај... нормално. Два пати у ресторанче. Не, а за луксуз... Ти имаше свој стан или под кирија беше? А? Под кирија, брате, сви смо под кирија. Големи кирији се у Милано? Како не? Да? Испод 1000 евра, не можеш да помириш. И добро, често одеше во свингер клубовите? 6 години. А тамо карало секој со секој се еба? Секој со секој. Слушаме се. Ој. Свигер клубови се... Благаше кому иде. Не, мора Стефан да го вратимо прво емисија. Не, мора Стефан да го однесеш во свигер клубови. Мора да го вратимо прво емисија, пошто не можемо... Стефан да го однесеш, треба у Милано свигер клубови. Вас, еве и тебе. Чекай, вика, много негативна енергија од Стефан. Ја не разбирам шо правам. А што ти, ба не, добро си. Шо јас негативен вечера, ја не разбирам сварно. Не, ба, баше open mind. Гледаш, чекам. Значи, видео ќе се вика, да ја вратиме првата емисија. Да, тоа ќе биде видео. Се вика Петровицата, да се кажа, да се врати првата емисија. Чекай, Зорче, ќе те воду, пошто Стефан и брат, виде дека си се женија, бе. Да. Ајде се среќа. Ајде да си ми здрав и жив. Ај, па и ја, па и ја, па што ја три да ги беше нули. Имам плюс јоќе... Зашто не си оженет? Ја никад не подпишувам. Зашто? Не, ја дошу. Не си за свадба? Ја сам италијански стил. Шо е италијански стил? Не, ба, не подпишеш. Зашто не подпишеш? Не. Шо италијанци бе не се сумат? Не. Нема шанси. Нема подпис. Да, он е така жива, така и брако. Мислам, врски. А исто си ти кул, брат. Врска. Никад се не може заљубен во некоја да толку па да се земете? Имам, брат, ја три жени имам. Ја имам, Зорче, што сурфаш? Па, дај пратим. Те прашуваат прашања, ги памтам. А, чекаш, добро. Како три жени имаш? Ја имам жени, толку пати сум женат, како што има у унија на жени на сада само или на ВМРО. А имам деца, како у градинка, кад ќе улегнеш, каде ги видиш. Е, сак, дали сам ти? Па ја не се заебавам, брат, ја сам озбилен дечко. Мој дец игра футбол, тенис, хокеј, скијав у Москву на лед.
А ги познаваш? Случај, не се заебаваме, јас сам озбилен дечко. Ми кога се заебаваме, заебаваме се, лика, не се заебаваме, не се заебаваме. Кај се ти деца? Нечам за таа тема. Па си ги правили свето човекот? Колку станале трудни за кога ти кажа? Не, пазимо! Чекай се, озбилно, има останато жени трудни од тебе? За тој тема, брат. Не би сакал да зборуваш? Не. Добро. За жени, за деца, не. Дека ти ја почне извини, пошто сватам му абетот, не ми беше... Имам женско, ја... Нејќу име никад, ја не споминјам име. Така. На жени никад не се споминја име. Имам жену, заљубен сам, скоро... 10 години сам да, заедно. Да се здрав и жив и она, брат. Да се чуват. Па добро, брат. Мене ми интересира вака, да имаш дете, дали би му препорачал да биде порноактер? Не. Зошто не? Ебе, зашто да биде? Дали е добро да се биде порноактер? Има и много добри работи, има и много лоши работи. Што се добрите, што се лошите? Па лоши се што треба се откажеш од се живо. Мислиш на семејство, на љубов? Од приватност. Па све треба се откажеш. А имам много добри работи. Добри женски, добри паре. Добар секс. Добар секс. Карло. Зарче. Мене ме интересира, дали македонки ве се ебани жени? А ти кажа еден пут, у прво емисија вика, како кажа, Куманов ке микат ке овој много ритамо. Да. Како ве се не знам? Микат се ебемо ритамо. Ритамо? Са сногу ли? Ама да. Не, шо мислиш? Е, тоа сам приметил. Дали се ебени жени македонки, да? Ја мислам не. Брат, па много се пази бе, много се вој. Ти знаеш и ја... Да дојду с некој састанак да направу кудек, ја састанак, треба да се муваш, да се криеш, да сидеш. Не, те прашувам, дали ти мислиш... Па автопаркираш у шуму негде, вуци ке те изеде. Па искривиш врат ново, кај ќе стану са бале кичмани. Не е тоа темата. Што? Дали са македонките ебани жени? И дали македонците ебат? Знае зашто те прашувам? Затоа што сите ја што ги сум са не 90%, але 50%. Сви се фали дека е. И знам македонци, демека они прашуваат, а зашто македонките одат со албанци? Абе, слушай, сега нема тоа врска и... Затоа што ми е глубав сечан кур. Ај глупаме ца праши ти се, ај глупости. Па не, па така е. Глупа тема скроз. Нели Карло? Нема везе, па ја банки идем со наш пасе. Не идат. Па ја сам имаја 2-3 јаш од банки. Тема, дај кажи ни ти за кога те полиција кога те фатило во сред Милано, кога се снимаја. На снимање. Аја, видиш. Па ја имам казни, ја додел со депорт, ајде да повториме, депорт, 5 години за цела Европа и 87 милијади евра казни. Колку? 87 милијади евра. За што казнуваат? Па имам 3 казни за порно по 12 милијади, 36 милијади, како се сеќам. Се навредија македонки. Задња... За... Мовед, направи баталија. Што па, ја мислам дека не сте ебани. Добро, добро. А добро, зарчесак, па ти... Ма не се. Да, па добро. Чекай, зашто те казнува? Нелегално е порнографијата? А не, саки ти објасни. Ајде. 3 казни по 12.000 евра за порно. Тоа ти е снимање на отворен простор. Порнографија у Италија не е легална. На црно се. Не? Не. И нема ни да биде, пошто е Ватикан тамо, папа е тамо. Аха. Да не они кажам. Они фини. Ѓубре. И мене ме еднаш ме фатија на автопат кај снимаме порно, еднаш у кола на паркинг, еднаш тоа не е на отворено. Значи, на отворено. Како на отворено? Па на отворено, паркирана кола, женска на кола, јас работам, а кола проаѓа до тебе, сред бел ден. И ти си го прифатил тоа да го преш? Да, ари тука пуца. Кеш, 5000 евра, ја у джеп одма, у ствари одма човек до мене, еве ти 5000 евра, однеси ги дома, мене што ќе ми се деси, нек ми се деси.
после не фаќаат, ние битно е да го снимиме, касета се ставља у джеп, друга касета се ставља, кој кога дојде полиција, даваш му друга касета, казна на мене 1200 евра, на сите по 1200, на режисер 5000, ние углавном касета ја имаме, филм го имаме хит. Ето, ето. Ама вие се стимиле, поише сте платиле казна него? Казна, кој ќе плати? Кој ќе плати казна? Никој. Шо не сте платиле казна? Мајо. Па како? Какво? Па не е кривично парично. Па не знаме постоните, таму, то душа ти си. Сметки си имал? Па ја имам 87.000 евра казна и документи имам дома. Неисплатени ден денес? До 100.000 евра. Ако си дужен у Италија, може и Интерпол да те бара. Значи ти си на 13 до Интерпол? Ја сам на 87. Тоа е парично, не кривично. Пази, да, парично... Јасно, парично и кривично, за кривично и затвор можеш да лежиш. А, за кривично легаш, а за парично да се живи здраво. А извршители такви работи нема? Кога и една... Па има. Ама ти немаш само сметки? Па ја никад не сам ни имаја. Све си работал нелегално? Све кеш. Све кеш од прв ден? Све кеш. 12 години седеш во Италија и успеа све на кеш? Не, сум ја оваја сметка у пошта. И почна казни нешто ована, имав 4000 евра у пошта. И викам, ај да ги изваду, немој да ми ги блокирав, разбираш? Да, бе, да. И викам, ај да ги изваду и тега го сега, забрави се еден ден, друг ден, трет ден. И док да отидам, ми ударија блок и ми ги земаат 4000. Како подна 4000? Е, викам, е, сак има да га едете, викам. Јас сум, слушај, Стефан, Зоки, јас сум социјален случај, бе. Зашто? Па зашто, па? А зашто да не? Социјален случај? Социјален случај, бе, брат. Па не си. Кога? Имаш антикварница сега. Па да, ама добро, тоа е на ове. Како мисли социјален случај? Социјалка, бе. 5100. Сега моментов? Увек. Дека си бил невработен, или? Па јас сум невработен. И денес? Мене ми законски следуе све. Ги взимаш тие 5100? Па нормално. Зашто да не ги взимам? Не знам како оди тоа форма. Социјалка, брат. Немаш пари, немаш... Живот немаш и... Добро, да се врати времето, би променило ли некој работи? Па и би променило, и не би променил да е. Пример, ти би ли променил нешто? Јас? Па не знам. Не би променил ја ништо. Не, а? Не. Па ја би нешто променил, пошто ја многу јам... Ништо, ја све што сум напод ме донело до тоа што сум денес. Па браво. Не ли, брат? Па види, таков е живот, да си учиме од грешките и после тоа се поправаме или не се поправаме, ја мислам така. Што ќе менјамо више? И касно е, не можеш да менјаш вика, више. Здраво, Стефан, праша го за Роко Силфреди. Да. Италијанскиот порно глумец, какво мислење има за него и дали се познава со него? Јас сум снимал за Роко Силфреди, имам три филма, еднаш снимав ме уживо, јас, Омар Галанти, тоа се пет порно глумца во Италија. Значи, Карло Бос, Омар Галанти, Джорджо Гранди, Марко Неро, Франко Тренталанче. Тие пет. Тоа сме. Значи, сме снимале. Требав да идам јас у Мађарска, у Будимпешта, Роко Силфреди кога отвори продукција. И тамо ќе беше снимање Турбо. Тамо отиде Омар Галанти. Јас зашто да идам у Мађарска да снимам, кога јас снимам у Милано? Зашто да идам ја у Рим да снимам, кога јас снимам у Милано? Зашто да идам у Венеција, кога јас снимам у Милано? А зашто да не би? Милано е центар. Милано е све. Зашто да идам у Шведска, мене у Шведску ме викав, у Немачку, у Берлин, да идам кога снимам у Милано? Кажите, какав филм сакате, што сакате, ми ќе ви снимамо туја, ќе ви спратимо, ќе ударите кеш и готово. Зашто да идам ја да лево-десно? Не ќе ја ти работи. А не знам, не се плаќало? И... Мене у Берлин ме вика, еве ти вика 10 тетке. 10 тетке. Само тоа се продаваше?
На крај само да тоа. Каде што постари жени? Нема више добри женски на крај. Ништо не се продава тоа. Пазар беше презаситен со добри женски. Да. Нема више. Што? Улегнеш, гледаш 50 DVD со добри женски. Ти кој ќе го гледаш? Само идеше со овер 40-56. Со милфици. И милфици, и буцкасти овие. Дебелки. Да. Па добро. И мене кога почнат пакети, ама има све у прву емисију. Како ќе го крстимо у емисију? Втора емисија. Не, како кажат и емисију ќе го крстимо. Гледате првата емисија. Гледате го прву емисија. Ти си одиме по доми да гледаме си првата емисија. Ајде, Стефан, имаме ваучер за давање. Ајде, да даваме ваучер. Кажи, Лука, шо да го прашам, ајде. Дај некоја девојка да се поиграе. Дај ми и пиши Гордана. А? Гордана. Гордана? Која е таа? Гордана, пиши ти. Дай. Кажи која е Гордана или не даваме ваучер. Не давајте, не може. Слушава. Кажи, Стефан, ајде. Чеки. Дај поклоните на некој дете таму. Ке ги навлечемо на коцку. Надеца Чачкова. Ајде, душа. Види, има разлика од коцка и забава. Така? Знам, брат, ја све. Ја знам. Ајде, Стефан, ушта? Знаеш. Да ти кажу колко сам изгубија овој неделю. Колку? Па нечу да кажу. Еве, сега Зорче ќе ми извади. Многу си јак вече на лол да ти е. Не, брат, ти кажа, ќе бидем озбилен вечер. Симона Симовска. Многу смисла е озбилен. Многу сме озбилен, а виш и тебе нешто ти пишуваат. Мене лом ме направи од преска, брат. А што? Јас сум лош вечер во изгледа нешто. Не бе, зашто? Негативна енергија имало некоја? Не. Не бе, нема, па што родјана на Зорчето, што не бе. Си слави ме. Имаме уште ваучери за давање? Имаме. Ајде, уште еден! Јас да знаеш аква свадба сум направил, брат. Брат, гледа тој. Тој гледа. Ја гледаше свадбата? Гледа. Убава свадба. Стави лайк. Ти се свија? Гледа, ја. Максим Стојановски. Ја ке ти дам поклон од... Треба да даеш. Од антикварницу, нешто за тебе и за жену. По едно прстенче тие стари тие. А на Зорчета... Коњите. Па седла от идеја, ја ти кажа... А не ли коњите ке ми ги даеш? А, коњи слику, да, да, добро. Посети ме за. Утре идеме у Кубаново. Чеке, викаат. Некако многу понормален ми беше преходната емисија, овде дошол кој кафана, викаат. Ти? Не разбрав, што? Вика, понормален си бил у првата емисија, денес кој кафана си дошол. Абе, денес мен малку по-озбилни, нели не блокира прва емисија, нешто... Прва не саботира. Што да беше сега. Дефинитивно наслов ќе биде нова емисија, да ја вратиме првата емисија. Ништо, ја мислам нека треба да се врати. Па ќе мора да го вратим. Колку силно ради коцка проблеми во живот? Па рачунај, моји проблеми се однако иде 300.000 евра, брат. У живот. 300.000 евра се изгубил на коцка. Само коцка. Што збориш? Не за еден ден ти зборувам за... Цел живот. Цел живот. А на шо играш? Рулет? Што мислиш? Не знам. Никад. Да, апарат? Не апаратит? Само машина. И колко влог? Што е битно? 5 денари, 100 денари. Колко сакаш може да знаеш? Па да. А ти кога ще фатил? Съм фатил 100 пъти. Е, по-добро. Ама си изгубил 10 пъти. Дай едно ваучер си да дай муша. Више не се коцкам. Ангела Филиповска. Па види, јас пак ја ти кажам. Не знам дали слагаш со мене. Има човек кој што... Е, односно, да, односно да. Забава. Која што некогаш може би окей да напри човек. Меѓутоа никако не сме да дозволи човек да стане коцка. Како на пример отидеш ваучер за ебава се. Да. Епа тоа е некоја дружба. А добро, не си знал да ставиш стоп у одреден момент кога тош дојел тоа? Али икел. Што ќе више стоп? Како се вика емисија твоја? Без лимит. No епа... limit. И тоа е без лимит. Ја без лимит ли сам? Не знам. Ја сам no, без браво. Лимит. Зорче ти. No limit. Имам ја црвену линија у живот.
У живот мора да имамо црвена линија. Што е кај тебе црвената линија? Па црвена линија е веќе кад отој на тамо не можеш више. На што си такова знаеш да ставиш стоп? Па на пуна работа, ali ситуација стварно кога. Али примеров дека сам бија без лимит. И ден денес? У првата емисија. У првој емисија. Не, у сварги нема га тој у првој емисија. Нема га. Не сме збрали за коцката у првата емисија. Не, аз по што ги збрали. Има некоја прича интересна да ни кажеш? Што ти си имал случајно? Пример? Ај, позитивно, колку имаш да бина највише? Јали? Па, не е битно колку имаш да бина, битно е колку имаш изгубено, брат. Абе, тоа е јасно само. Во учените од ДВН се взимаат во ДВН во аеродром. Сто пати ме имате прашано, ја сто пати ви одговарам. Дека овие ваучери ќе се подинете што утре во ДВН во аеродром. Хвала, пријатно. А тоа за што е? За секси шоп? Кој бре, Карло? Ау, за овој, да. ДВН се ваучерите кои што ги дамо. Ова ти е за ДВН. Секси шопот Фантазија МК. Фантазија МК. Таму може да ти средиме попуст. Па ако купувам нешто. Користиш денеска, ти се случува секс играчки да користиш? Јали? Ти? Не. Не, а? Што ќе ми секс играчка? Може би таа прстен да се користиш. Што? Прстен. А што ќе ми? Оно е на пенисот што се знае. Па што ќе ми тој? Не ти треба, па добро. Тој е... Па не ни треба, брат, играчки се користат таму, кад веќе нешто... Или... Па може, не, може и да како допунска нешто. Поскапо се плаќа секс во тројка? Зорче, ја ќе те воду тебе на орги ведно. Ајде, се па на орги ќе ме носиш. Те прашувам дали се плаќа тројка. Поскапо него двојка. Оно све иде така, на пример, мене кога ме барале, мене ретко да те бара една жена, пример жена. Господја, ако не ја запознаеш у свинге клубови, али вака кога сме работеле малку и по огласи и по овој, како ти што викаш како жиголо, мада не сме ние тоа, малко друг стил сме биле, они увек у парти се јавуваат, маш и жена ти се јавуваат. Ага. Да. И тоа е поскапе, така? Ама не во филмовите, фактички, кога правиш сцени, дали со една или во тројка се поскапе? А не, не, тоа е илјадарка ти е, исто ти е. Аз снимал со тројца на една, двајца на една, мада не сум снимал, ја 5-6 филма имам такви, све по сам после сум снимал. Све сам? Да. Не ти беше убаво друштво? Убаво ми е у друштво, али со две жени, со три жени, да. А која сте биле? А не три машки и една жена. Тоа не се свија? Не. Најшто. Како го доживеа депортирањето тоа? Од Италија се разочара или? Да раскажи не малку околу тој период. Епа, јас бев 7 години без ниеден документ во Италија. На црно. На црно. А работа турбо. И ми дојде рети на мене. Те фатија? Не да ме фатат. Што да ме фатат? Што сум ја направил? Ништо. Како те депортираа? Па дојде кај мене устан и реко, тоа е тој брат. Те пријави некој? Не, тој не игра улога ништо. Па како те значи, ја не сум, после 7 години? Брат, ама ја не сум бил криминалец. Ја имам речевута пенале на италијански, ти значи досие нула. Ја имам досие нула. Немам едно кривично дело. Ја овдека немам кривично дело у Македонија. Ја не сам криминалец, брат. Бе, јасно ми е, само што си немал. А не проба да изведеш документи? Имав документи, ја италијански, све имав. Па зошто те депортира? Епа, ми ги у кина ради порно. Аха. Епа, сега ти сакаш да взимаш 1000 евра у фабрика да... Од сабајле до вечер да работиш, и так. Некој вика малку си 1000 евра. А ја ги земам за еден ден 1000 евра. Малку ли си? Много ли пари правиш там? Пуно. Пуно, брат. Проблем ти беше коцката?
Па не бе, брати, троши се бе. Па живот ти е 3-4 лјаде. Па јав дек се троши. Па јав дек потрошу. Мада немам. Еве, Зорче ке ни извади 2000 евро джекпот. 2-3 лјаде евра ке фатимо, Зорче. Па ке фатиш, зашто да не? Часто 500 евра, Стефан. Што па? Не, за... Дали си за јавни куки да се легализираат? Па и треба бе. Зошто да и да не објасниш? Зошто не? Па јавни куќи треба да се легализираат. А зашто? Видиш, и во Италија не е легализирано. Бојан Блажевски ќе му даеме ваучер. Во Италија што? Не е легализирано во Италија. Па не, општо дали сметаш дека треба се легализира? Па треба. Треба. А зашто да не? Па они се лупаат по станови, по ќошови, по ходници, по подруми. И што тој? А друго е ти кога е легализирано. Па имаш проверки, па имаш ова, она, па даваш данок на држава. Значи, тоа се исто како марихуана да легализираш. Значи, све иде за држава. Ти знаеш да се легализира проституција, дека држава ќе има милиони евра. И све ќе биде на болји начин. Ке има ред? Па ке има ред некој. Пака нема ред. Италија ти е нај... У Италија највише пари има од секс, порнографија, од овој. У Немачко нема. Што она у Немачко се лупа за 30 евра? Тие бе, 30 евра. Како за 30 евра? 30 евра бе, 50 евра. Во Амстердам? На сред улица? Во Амстердам за 50 евра. Амстердам има на сред улица што... Оди у Италију за 50 евра. Ама Амстердам е легализиран? Да? Е, па легализирано? Е, па да. Да е сега, сега да ти објасни. А они зашто сви иде во Италија? Зашто све е на црно? И ти, оно, оди у Италију испод 100-150 евро удари. Нема. А, бидејќи проби градоначалник, нели да бидеш сакаше у политика, си комуницирал со некој политичар на теми? Ја ли? Ти. Како не? Со кого? Со си. У кој смисол? За легализација на... За проституција, на... за овие теми. Какво размислување од политичари, бидејќи јавно нема да зборат никогаш за тоа? Па нема да зборат. Абе, треба стварно све да се легализира. Пошто кога се легализира све, не е битно што. Држава зима паре. И после кога држава зима паре, може да, пример, да покачи плату, да покачи пензију, да покачи што било. Каде све на црно, све иде на кеш. Така. Ја мислам кратко и јасно, а? Ви кратко водител на утринска си вечера. Куде е овога нашега човека, како јас беше? Јас сум лошиот изгледам. Зока си среќен роден ден, да си ми жив и здрав 100 години, поздрав до Стефан. Благодарам. Иќо, имаш едно ово. Имате ли некоје прашање, дечки, и да завршуваме вечерва? Толку ли бе? Дали некој те праша, дечко? Дали имаме вечерва, па... Не, завршува. Имате ли некоје прашање за нашиот гостин? Нешто што во првата емисија не е прашано. А ќе украси... Е, како ја ка те прашам? Ајде. Дали е поарно да имаш анален секс или вагинален? Ја без анален секс не го пуштам. Значи по уботија? Не, не. Ја не го... Не го пуштам женску без анален секс. Не те сватив. Е, сак по-убаво. Што е дупка е дупка, Зорче? Епа, што сега? Чекай, кој одговор очекуваш те? Па ја поставам дека ќе ти биде по-убав аналниот секс. Не знам зашто. Погодив? Па не знам, ти што ми жбрат. Па кај да сте? Јас сум утринска денеска, не знам. А утринска? Јас да ви јас чекам некоја тема за природа да прашам за какво размислување имате за водовод, канализација, која дупка е, не знам, таму не изграда. Ти имаш прашање од Максим, дали би бил и ти порно актер? Секогаш би бил порно актер, мислам, да, Марта, ако ми дозволи. Добро, пази, али тоа е работа?
Не бе, брати, като... Тоа е бизнес. Баш ми е жал што вече не ја доловивме вистинската приказна твоја. Супер ти беше, Карло. Јас се извинувам ако, али ја дојде с добро душу да ме виду, да мој, да. Не бе, мислев на... Не ја доловивме тежината на порно работата. Епа, крсти го емисију, гледајте ја прва емисија. Ништо, хвала ти што дојде, Ептен. Мислам дека испочитува многу. Ке видиме, дајме се од себе да се врати првата емисија. Хвала ти што дојде од Кумано. Зочко, среќен нека ти роден ден од тебе. Хвала ти, благодарам се. Срецен. Хвала Карло што дојде. Да. Ке ме носиш се на... Пиши Гордана Ваучер. Не ги кради си. Ки дај ми на Гордана Ваучер. Ајде, како се презвани, знаеш? Пиши ти само. Ајде. Хвала ви на вас, дечки, што бевте со нас вечера. Гордана. Ваучерчиња си доби. Фала ти што дојде и вечера. Уште еднаш да ти кажам фала. Стефан, фала, ќе направиме још едну топ емисију. Прва не беше топ. Ја за таа ќе се спремам овај, кој шај. Овај не е малце. Ова не беше лошо. Не, овај не е супер. Еве и не Зорче роѓен. Е, после емисијава сите ве молам, пишете коментар дека направивме супер емисија. И да одиме, кај ќе да носеше у свингерски клуб? Е, Зорчета ќе га воду на орги. А, одам. Али пази, гаси се светло. Маке се гаси светло. Добро. Се соблака. Не може да кажеш после палите светло. Као што дезапилиран турбо со бомба. Не, уморен сум Зорче, не може вечер. Ајде, сега па не идеме, без положа. Едвај сум дошол, неке договориме, ја за викенд доаѓам у Скопје на оргија. Ама сакам Стефан. За викенд доаѓаш у Скопје на оргија? Да. Да, сигурно водно. Да, али тоа су виле, што вика Зорче, затворен. Постои тоа? Тоа е затворен круг, па тоа увек постои, бе, правда е. Стефане, од аеродром немаше скочена. Аеродром што е, село ли? Ово што е, са куде сме? Јас Скопје не го знам. Ти го носиме на оргија, Стефан. А не смеемо, не идам. Има се отвори копа штета. Такви работи не идам. Он е жене човек. Он е жене дечко. Какви работи? Тој е, брате, со облача се гол и се джипаш у кревет. Исус Христос, да. Та ти е... Кому иде? Зовче, ама и светло се гаси, немај после да викаш палите светло. Не, како пала. И на звуки највише му одговара тоа. Кому иде? Да, што е, да. И ако што сум бакнут... Оди на те цуто за родина. Како што сум бакнут, чекай да ти кажам. Дој ја, уста. На Зорчета га много. Ога сакам Зорчета. Карло, Зорче, ти ке ме носиш тамо ке изгаса светло. Ја кажа, сум баксус од милион дунди ке се фатам за фурот. Ке ги изгледаш. Ке кажеш, тоа се пали светло. Нема помет. Слушай. Али у тие кругови не може никој да улегне ако пример, ја ако не кажу, ако не, еве, вие, Зорче... Има некој што претамо кој може да влага, кој не. Па Карло им кажу. Не може да улегнеш нигде, никад ти у тие затворени. Добро, што треба ја да поседам да влезам? Ништо, треба ја да кажу Стефана ќе го доведу с мене. Може ако ли? Има смока, они ќе ми каже, ама може. Ке знајде. Па ти можеш да наплакеш за тоа? Не. Не се наплакеш. Тоа е забава. Тоа е љубов. Све е забава, брат. Све е за љубов. Замисли ли мене Зочко? Не, слушај. Тој су 5-6 пара се собираат у една вила. Да. Знаеш ти кој? А, тој не знам, ја не сум. Ти поверував, бе. Па и ти ќе ме водиш еден пут. И ја като да сам карала. Зоки е излезен од форма, ше. Кој? Не, како ви има да пегламо, Зорче, тера работа. Ми беше тоа порано интересно са не ја уморан сам вечер, не може да се малтетирам. Ајде, кидеш од Дивијен, тамо со тие 4 ваучери да ти давав. Милитерка станеш. Лъса мъка да 4 долари, каже му на Карло Бос дека Куманово е джинговистички град. Што е тоа джинговистички? Што е тоа джинговистички? Мене Куманово би беше убав град. Да не го гасиме лайвови град. Што сега ще правиме, за муабети ме са, за свингери да правим муабе. За свингери, еве, ја ви кажу, ја идам секоја, не секоја, не можам секоја, али еднаш у две недели идам у Скопје, Зорче, едну вилу. Значи, никад не се кажуе што како...
Много интересна тема, ова шала на страна. Фактички парови, маж и жена, и сега жена виде со друг, мажат иде со друга, и тоа си го прават едни пред други. Па да бе, бро. Дай се именяват партнери. Оргије бе, туј се лупа, една, друг, реч, ти ја си пију, па и ја стану, па... Па мора нешто да вој... Зочи, не може сак да... Е, вика, хау ту, праше го нешто што се деша таму у вилата, нека раскаже. Кој? Е, па сега... Да раскажеш? И шо треба да ви раскаже сега детално да раскажа, кој шо прео, кој кажа? Е, чекай да ви кажу... Дај пепелярчето тука. Куде ќе ме воду тебе и Стефана, сак да ви обеќам. Ајде. Ама стварно ќе ме воду. Ајде. Виа Рипа, Монти Чинквеченто од танта. Тој ти е у Милано, улица Рипа Монти, 580, Бизар клуб. Тој ти е като легнеш. Ја кога сам улинај, прв пут викам, куде улазам, бе, викам. Знаеш да? Бизар клуб. Бизар. Ово шо звучи тоа. Како изделе? Има сада маз за особи. Леле, кој ќе го грабнам за тебе, што да капши. Туј ќе те затворимо на три дана има да. Како изделе свингерски клуб? Значи сега влагаш, така? Не, ово е нешто. Од фантазија, ма како изделе. Дај објасни, ми озбилно ме интересува. Ово е, брате, ово ти е с паркови и базени и като улегнеш на базени, сега да не ти изборота и кажи га да ово е за... Кажи га дебе за едење овој што... Шведска маса. Шведски маса е пет. И като улегнеш тамо, значи све оставляш прво. У клубови тие све се оставля. Паре, ключеви, телефони. Телефон не смеш да имаш ништо. Никако. Не, не, помислиш. И улазаш на базен, има 100 голи жене, 100 голи мужи. Ау, ти избориш за... Ја имам чујано дека го има во Германија. А има. Има и во Виена. Има. И фактички ти си плакаш и влагаш таму и ти цел ден има мажи жени, си се запознаваш, сидеш у кино, има внатре, базени, јадење, пиење, све. И така? После има соби и на базен и... Ау, ке одиме. Да. Зорче, ке те воду тебе у Садомаз. Има да ода, а у Садомаз, ако, ке дојдам. Не, ја кад се напив, па највише тој Садомаз. Ктепаш? Не, ја. Со камшек. Он и тебе? Он и тебе. Не, улегнеш, да женска, она шамар ти удаје. Иди, што се... Ама тоа е дозволено у сексот, а? Е, сак викам на врти у гузицу. Чеке, стоите пак шамарите. Немојте за шамарите. Удари, слушай, нек ми викам, ајде удари, ке удариш еш еден еш два. И она, е, сак на врти гузицу. И тоа е. Па добро, тоа е сад. Правиме муабет за сад домазо. Така, господине Карло Бос. Да. Ве молам, потврдете за да не идеме на суд. Што се трябва? Некојте за шамари пак, ве молам. Па он вика дека онако удрила за шамар. Не, бе, да нас смо... Тоа е пак. Не се зезам, пети, ајде. Стефан, за тоа е пак. Може да се зезаме малце, не ли? Може, бе, брат, па културни смо данес, ке што све е супер. Да. Малко смо некако... Стигнати сме данес. Да, и сви. Како да смо умрели. Како да смо предувајдаги. Ајде да признаеме дека Зоки ни даде уље. А? Кажи има, дека сите сме нуље од канаби, затоа сме такви паднати. Не сме. Не, јас сме. Добре, дур свати лорце, да вас не ги сме што сигурно. Добре, свати ќе отидеме за пиво фест. Да, е бело едно и два и едно ударима да куја. Ја тоа не прамо, што тоа ми фали у живото. Не, а? Шо не пиеш? Вика бело. Викам, дај неки звади веќе како вадиш, вади по едно бело да ударима, да се урокамо и да си идемо. Што? Не, а што пиво фест? Не, не ли Прилеп откажава доле? Не, Стефан ќе го води пиво фест. Па си ли го карал на... Куде? Сега ќе биде три дена пиво фест, петок, сабота и недела. Ама куде? У Прилеп. Прилеп. Па Прилеп, не ли го откажава? Не, веќе го има, е утре, царжа и не дала ќе биде. Утре? Да бе, утре вечер почиња, утре у 6 саат почиња. Утре се Ламбе, Миле Кузмановски, Тропико Бенд и... Како се каше Тијана? Хюрикен. Не, Хюрикен се на втори. Аца Лука се во недела. Е, јаш тоа не фали пиво фест, па да заглавиме у Прилеп 3-4 дена. Таму има вили за ебиње, не. Па не шмрка Аца Лука, што? Добар дечко. Да, бе, да. Аца Лукас?
Не шмрка он. Аца Лукас имаше едно видео и вика: зошто, зошто човек да легне да спие кога не мора да... Не, за човек да стане од спие, прво треба легне. Да, е, тоа е тоа. Доста е. Завршуваме, дечки, фала ти уште еднаш ке ти кажам што дојде. Ја си поминав убаво, малце чудно, така... Малко сите бе... Така бевме сите да. у Грч. Тема, еве, ја си извинувам. Не бе, шо ти е, не си извинувај. Фала ти што не испочитава, мислам, што дојде од Куманово. Фала ти што дојде. За Стефан и за Зорче, секога, кога треба. Мене ти си супер лик. И мене си, ја те... Да се родамо на костеја на живота, ја ќе бидам порно глумец. Следен пат ќе направиме едно специјално емисију. Нека да носиш таму на свингерски клубови. Абе, не може да снимаш таму. Не може душа. Вика да те прашаме за крај, како девојка ти реагира на твојата професија? Ма, јас сум пензионер више, не... Он е пензионер. Да. А што ко прашање имаш? Е милион. Па да. Си гледаме ние во наредна прилика, Кало. Е, ти руку уште еднаш. Брате, слушај. Thank you very much. И да си ми здрав и жив. За вас увек. Фала ти. Дечки, фала ви на вас што бевте вечерва со нас. Во Мусандра вечерва има журка, секако и утре задотре има убава програма. Голем концерт има следниот четврток, за следете нивната Инстаграм страна, ќе се информирате точно кој, слободно пуштате го и банерот за да се видат луѓето. А вас ќе ве повикам да гледате подкастот и натаму. Јас сум овој викенд во Прилепа, веќе од вторник имаме и нов гостин, гостува Бојан Велевски, а за кој ќе биде гостин во Безлимит ќе ве информираме заедно со Зочко. И за кајдемо четвртина роденден на Никола Груевски. Среќен роденден за Никола Груевски. Среќен роденден на Никола Груевски, а ја му лично честитам. Е, така, од нас за него. Каде и да е на свет. Добра ног, дечки.